Временските услови за подготовка на земјоделските површини се одлични, па есенската сеидба може да започне. Земјоделците се подготвени, а агрономите советуваат. За успешно производство на јачменот и пченицата, производителите треба да набават квалитетен семенски материјал. Времето за сеидба на јачмен, посебно бидејќи тој се смета за култура која порано мора да биде посеена, за да може да дојде во фаза за да има да полесно може да преземе, затоа и сеидбата на јачменот е порана, значи некаде околу 15-ти после до крајот на септември треба да биде извршена сеидбата на јачмен. А додека пченицата околу во октомври па до почетокот на ноември. Значи, сега моментално имаме прилично поволни услови за есенска сеидба. Но кај нас традиционално, посебно во Струмичкиот регион, бидејќи житарици се како проплатна култура, значи не се како основна култура, и најчесто нивното сеидба се одбива после завршувањето на предкултурите, односно на тие летно-есенски култури, гренаски, дали ке тоа биде индустријски пипер, дали некој друг пипер, дали зелка некоја касна и така натаму. Значи, сето тоа, сепак се тие добри предкултури и после завршувањето на нивната вегетација се припремаат почвите и се посејат, односно сејат јачменот и пченицата. Мислам дека семенски материјал има доволно за овие житни култури. Ни са специализираните продавници за таа намена. И имаме прилично квалитетни семенски материјали, како домашни, така и увозни, како за јачмен, така и за пченица. Цената на житните култури од година во година опаѓа, а површините засејани со есенска култура се намалуваат, смета Спасов. Според него, повеќето семејства веќе садат за домашна потреба, не за продажба. А по моја мислење дека производството на житните култури од аспект, посебно од цената, од ниската цена, од година на година опаѓа, посебно и кај нас, и површините се намалуваат. Значи, површините за сејане под есенска култура се намалуваат, а овде имаме некоја традиционално задржување на самите површини по житни култури, затоа што, како што спомнав, најголем број од земјоделските семејства, житните култури ги сејат за домашни потреби. Значи, не е за продажба. И традиционално тие остануваат на тоа ниво, близко се, плюс-минус некој хектар. Дали ќе биде повеќе или помалку. Но, таму каде што имаме производство на житни култури за заради продажба, заради профит, значи, тоа барем сега како што се цените на, самата пченица, мислам да ќе почне да се намалуват, но имаме ние и друг проблем. Проблем е тоа што имаме прилично ниски приноси. Есенската сеидба речи си започна, а врнежите од дошт можат да придонесат за поголем рот на нивите.